Во овој период беа зачестени посетите на голем број меѓународни претставници. Има ли Македонија план Б доколку референдумот не успее? Не, нема план Б и нема да има план Б. Има само план А, а тоа е референдумот позитивен со огромно и масивно излезеност на граѓаните и со позитивен исход. Значи, не постои и нема да постои план Б. Референдумот ќе успее и тоа ќе биде многу успешен. Ние не можеме да бидеме сами против светот. Ние сме сепак мала држава, 2 милиона. Во еден геополитички многу, многу проблематичен склоп. Значи, НАТО инсистира со Македонија да се заокружи јужното крило на Североатлантската алијанса. Со тоа ќе успее НАТО стратегијата за мир и стабилност на Балканот. Секакви хипотетички размислувања дека нема да успее референдумот водат кон една голема, голема изолираност на Македонија во наредните години, со големо прашање на опстанок на државата и со многу јаки дестабилизирачки моменти.